Само преку консолидација, односно окрупнување на земјоделското земјиште, се создава можност за одржливо и продуктивно производство, сметаат експертите. Едно земјоделско стопанство, доколку има укрупнато земјиште, тоа значи дека е прво конкурентно и второ дека самото производство станува и поквалитетно и економски поисплатливо, што значи дека обезбедува, ако ништо друго, барем сигурна иднина за поколенијата да останат да работат на земјата, бидејќи тој труд би им се исплатал. Токму поради ова, Организацијата за храна и земјоделство на Обединетите нации започна да спроведува проект кој ќе трае во наредните 3,5 години. Нашата цел е прво да направиме што поголемо зголемување на јавната свест и разбирање што е тоа консолидација, односно укрупнување на земјоделското земјиште и зашто тоа важно за приватниот сектор. Ние сме на самиот почеток, почнуваме со селектирање на оние подрачја, да не кажам села и локални заедници, каде што навистина има потреба, но и интерес за укрупнување на земјоделското земјиште. Колку за окрупнување на земјоделското земјиште се спремни и самите земјоделци, ќе се види во текот на проектот, но првичните сознанија се дека за ова има интерес. Иако често пати зборуваме дека земјоделците не се спремни за таков чекор, нашето искуство кажува напротив, дека доколку убаво им се објасни, дека доколку им се доближат придобивките од ваков еден процес, интересот е навистина голем, бидејќи очекувано и бенефитот од ваков процес е многу голем за нив. Инаку во моментов се спроведува пилот проект на 2 земјоделски површини во Битолско и Радовишко, а првите резултати од консолидацијата треба јавно да се презентираат наскоро. Дали и колку ваквиот начин на работа ќе биде прифатен од земјоделците на истокот, останува да се види.